Кочанската локална самоуправа официјално го прифати барањето предложено од Федерацијата на фармери за преотстапување на простор канцеларија за реализација на нивните активности во регионот на Кочанската и соседните општини Виница, Зрновци и Чешиново Облешево. Со мнозинство гласови во петокот, советниците на 20-та редовна седница дадоа зелено светло за барањето и определија соодветна просторија канцеларија за остварување на дејноста на терен без надоместок. Федерацијата на фармери на Македонија е регистрирана во седиште во Скопје. Ние и даваме просторија сега со оваа одлука и тоа е за поздравување, бидејќи таа федерација ќе работи и во интерес на сите граѓани, посебно на оние кои што се занимаваат со таа дејност и секако е една од важните алки за развојот на земјоделието и пред се развојот на нашата општина. Го затворам претресот по точка 1, истата ја ставам на гласање. Кој е за, ќе ве молам? Констатирам дека со 18 гласа за е донесена предлог одлука. Очекувањата од надлежните се дека ваквата одлука ќе придонесе Федерацијата на фармерите да им биде подостапна на земјоделците во делот на давање стручна помош и